Добар ден од полигонот Кривула, каде што во тек е големата вежба на 25, која што се спроведува во овие моменти. Може да забележите позади мене дека повеќе од седум држави, над 2000 војници се присутни и вежбаат во реални ситуации кога од една страна непријателот напаѓа, како да се постави одбраната. Практично станува збор за вежба која што ги обединува земји членки на НАТО алијансата, но и нашиот стратешки партнер, Соединетите Американски држави, кои што пак од година во година го препознаваат Криволак и се повеќе се вложува во модернизација на истиот. Дел од тука присутните, меѓу кои врховниот командант на државата, претседателката Горгана Силјановска Давкова, потенцираше дека повеќе од било кога се потребни вакви вежби, кога безбедноста во Европа е нарушена. Брз одговор 2025 обединува над 2200 војници од девет држави. Оваа вежба не е само демонстрација на воена моќ, туку манифест на солидарност, символ на единство, потсетник дека само заедно можеме да им се спротивставиме на заканите кои што ги загрозуваат мирот и стабилноста. На овој начин ги унапредуваме способностите за одвраќање и одбрана и ги зацврстуваме националните безбедносни одбранбени планови и одбранбените планови на Алијансата. Токму овој ден, денот за високи гости, ни дава можност да го покажеме она што сме го постигнале заедно. Ни дава можност да ја согледаме важноста на нашата заедничка мисија за обезбедување на бараните капацитети, потребни за успешно справување со секоја закана и криза. Оваа вежба е доказ за силата и смртоносноста на колективната одбрана и нашата посветеност на една стабилна и безбедна Европа. Сакам да ја изразам нашата исклучителна благодарност на Северна Македонија за нејзината импресивна и непоколеблива посветеност на регионалниот мир и безбедност. Северна Македонија не е едноставно и само сојузник на НАТО, вие сте вреден безбедносен партнер и регионално и во глобални рамки.